Уверен дека и во Кочани веќе никој не се плаши од режимот, лидерот на Демократскиот сојуз Павле Трајанов вети дека од изнесените од државата 30 милиарди евра барем 6 ќе им врател на граѓаните. Јас лично не се плашам затоа што со мене има тим со искуство, со знаење, со стручност, кој што може да води Република Македонија напред. Ние сме гаранти за стабилноста, за економскиот развој и за владење на правото во Република Македонија. Носителот на изборната листа на коалицијата во изборната единица број 4, Слободан Богоевски, додаде дека во овие 25 години Европската Унија и НАТО станаа само обична порака за партиите. Тоа што гледавме за нас во 25 години се претвори во еднопартиски систем како што и комунистичката партија не успеа да го направи. Една партија, една власт. Партијата е држава и се оно што ни пишуваат и во извештајот на Рајка Приле и во извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија не е никаква измислица, него тоа е можеби блага оценка за состојбите во Македонија. Носителката на изборната листа во третата изборна единица, магистр Весна Стојменовска, пред Кочанчани вети итни економски мерки за младите да останат тука, а оние кои веќе заминале да имаат зашто да се вратат. Тука од Кочани прашувам, каде ни отидоа младите? Неофицијалната бројка е дека над 60.000 млади и работоспособни се иселиле од овој крај. Вистина и сама видов и се уверив, градовите од истокот се преполовени по број на жители. Според анализите на коалицијата се покажува дека има услови за минимална најниска плата од 300 евра и формирање фонд за поддршка на текстилната и кожарската индустрија. Со централизирани јавни набавки, силни антикорупцијски мерки, кастрење на непродуктивни трошења, војна против криминалот и слично, ќе се заштедат доволно пари и за минимална пензија од 200 евра и социјална помош од најмалку 100 евра. Работното време ќе почнува од 7 часот.